А сега дојде време да го најавам човекот кој во својата работа никогаш не смее да направи грешка. Путец. Попрецизен од снајпер и посмирен од хирург. Човекот чие платно се вашите глави, на кои тој ги создава своите ремек дела. Е, убав бе, колку сакам со редовни муштерии да работам вака. А, види. Види го са, овој Ципрас ни е на гости и цела држава парализирана, разбираш? И со овие го запнала, зашто химната не ја пуштиле де кога го пречекале? Па ви кажа човекот, му каснел авионот. И сега, шо? Ако ја свирела химната, ќе немаше време три селфија да направи, евентуално едно само. И на шо ќе личи тоа? И како, шефе, па ова јога Гога како наоѓа време да вежба јога? Абе, ајде нека си вежба она све тоа, али не знам ја таа флексибилност. Не е добро за некој претседател да ти биде толку, да витка кичма, да биде флексибилен. Е, тој треба да биде крут, цврст треба да биде. Ти си млад бре, ќе си вежбаш кама сутра, тоа е убаво. И ќе ти отвори све, ќе ти отвори чакрите све, карлица ќе ти се рашири, све супер има да биде. Ало бе, дете, абе, дај доста бе, гледаш дека Грција ме тука, дај малце биде адекватен. Не знам. Магионичар, дај бе направи му тамо. Така бе, дете, гости еме од Грција, биди малце домакин. Тоа е, глеј. Ле, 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 дај бе, дај бе, дете, дај да скршам нешто, дај, не можам више. После да изметеш ова све. Одма е друго, гледаш. Абе, нема, мора да си добар домакин, кога имаш Грци тука све. А баш пред да дојдат, ми проаѓа тука Зоки, так, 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 на џамов. Еј, го гледам со Ципрас тука. Шо е бе, викам, шо е бе, премиере? Дојди бе, викам, молим те, да сака да те види, сака ваква бакембарда да ми направиш као неговата. Ај, викам сега, кај има муштерии тука све, дај на брзинка едно селфи. И правевме нешто тамо, duck face, трип, трик. Пошто јас сум фотогеничен дечко, не ми треба многу. И викам, што е бе оваа гужва, викам, 70 луѓе шо? А, вика, бизнисмени, ќе прават мостови. Шо бе мостови, викам, па кај ви е тој Сугаревски, тоа тендери мендри да средите? Не бе, такви мостови, вика, на Зубар ќе иделе да прават мостови. И ја глуп. Че, како да не ми текне бе, шо може да прават Грци у Македонија, или доаѓаат на Зубар, или да купат некоја државна фирма. А од државни фирми уште здравство ни остана. И сега они шо не се глупи у тоа, нема трн у здрава нога си ставаат. Абе, шефе, ме еднал некој од тие, некој Ставридис, и ја му викам дали сум ти убав на слики, ми вика не. Сега ќе видиш ти шо е модерно фризурче. Дај печкиче. Ја, гледај ова сега. Хоп! Ајде, гледај. Е, ова ти се вика сега магија, гледај бе. Оп! Е, ова. А ти се СДС на власт, тоа фризурче најмодерно ти е, онака. Иако ти смета, можам да ги скратам овие, можам плетенки да ти ги направам. А на грчки ова се вика хтаподија. Ајде, дај стотче и гитла, ајде, дај друго дете.